Ајде да го направиме. Последниот тест. Значи сега ова проект е за мастики чунга лунга. Така е направен што работи само на 5 денари банкноти. Тоа може да се види. Ставаме 1 денар. Ставаме пак 2 денари. Не сака. Ставаме 10 денари. Еве го. Паѓа долу. Еве уште еднаш 1 денар. И го пречекуваме доле. Ете. Сега ставаме 5 денари. Ќе се јави сигнал. И спремно е за чунга лунга. Ја притискаме на ова копче. Ете, добивте за 5 денари чунга лунга. Се уште не е касетата направена. Еве го следно. Други 5 денари. Ете го сигналот. Тука се регистрира. Е, притискаме на ова копче. Ето следното. Пак 5 денари. Сигналот добиене. Уште еднаш. Тоа е тоа. Како што рековме, на другите помали монети не работи. Бидејќи тие тука испаѓаат. Просторот што е направен е точно за 5 денари. Веднаш тука паѓаат, еве ги доле. Еве уште еднаш да се увериме. Еве го. Еве го. И доле. Веднаш тука паѓаат. Се двојат. Тоа е. Последните тестови се направени. Се може да се склопува да се прави касета со по цела вертикала со мастики чунга лунга. Ха-ха.